Години наназад се соочувавме со големи проблеми, отваравме значајни ретроспективни изложби, бидејќи нашиот објект е веќе од 15 век, 70 години постои како институција. Секоја изложба беше претходно пропратена со низа проблеми кои што доведуваа до состојбите кои што беа пред објектот, но сега можам да кажам дека конечно, благодарение на град Скопје и градоначалникот, ние имаме достоен простор кој што е заеднички со сите институции, благодарение на новиот парк Ибни Пајко, кој што секако е современо урбанизиран, со урбана опрема, која што не само внатрешно ние ќе можеме сега да ги реализираме нашите тековни активности, туку ќе биде и пропратена целата активност и во целиот простор кој што е пред самиот објект на Дауд Пашиниот амам, каде што ќе имаме различни активности од изложбените активности до едукацијата за најмалите деца.